Почитувани претставници на медиумите, дозволете ми сосема накусо да истакнам дека денешно потпишување на меморандум за соработка и партнерство со невладината организација Цивил е уште еден не само декларативен, туку и конкретен чекор на Министерството за внатрешни работи, како во насока на негово интензивно отворање и кооперативно со граѓанскиот сектор, така и во смисол на наша подинамична трансформација во вистински сервис на граѓаните на Република Македонија. Согласно законските обврски и надлежности на Министерството, факт е дека делокругот на работата на полицијата тангира многу јавни сфери, така што неспорна е потребата, но и можностите за заедничко делување на полицијата со граѓанските здруженија, особено во делот на едукацијата и превенцијата. Се разбира, не помалку е важно да се има предвид нужноста од поинтензивен граѓански активизам, кој наедно ќе биде коректор, своевиден важен контролен, но и советодавен механизам, затоа што нормите, активностите, мерките што се во рамките на своите работни задачи, ги остварува Министерството директно и се насочени токму кон граѓаните. Независно дали се работи за проблематика од сферата на сообраќајот, од контролата на оружјето, од аспект на управните работи или некој друг сегмент. Оттаму сметам дека овој меморандум за соработка може реално да биде од помош за Министерството, меѓутоа и за граѓанскиот сектор. Меморандумот како правна рамка овозможува еден широк дијапазон на активности, што заеднички треба да ги детектираме и дефинираме во обостран интерес. На пример, едукацијата и превенцијата од радикализацијата, насилниот екстремизам и тероризам, проблемот со нелегалното оружје и така натаму. Оваа соработка ќе придонесе во доменот на јакнење на довербата меѓу полицијата и граѓаните. Благодарам.